На тема Европава криза, кои се заканите, а кои се можностите? Спасот е во приватните бизнеси и поорганизирани компании, сметат експертите. Христина Немовска. На меѓународната конференција за европски интеграции на тема Европа во криза закани и можности, беа опфатени прашања поврзани со глобалната криза со која се соочуваме. Високите представници од реномирани деловни владини и невладини институции и организации ги разменија мислењата од различните финансиски, општествени и економски аспекти. Според Боцевски, економијата во Македонија треба да им излезе во пресрет на предизвиците на европските интеграции, меѓу другото тоа и борбата поврзана со преговорите за членството во ЕУ. Во наредниот период ние преку секретаријатот за европски прашања ќе ја зголемиме и комуникацијата меѓу бизнис заедницата и владата со цел подготвено да ги дочекаме сите преговори и сите нешта поврзани со реструктурирањето на македонската економија во светло на европската интеграција. За излез од економската криза Маријан Бојаджиев смета дека треба да се подржи приватниот сектор. Мерките што кои досега ги предложи владата беа општи во смисол на намалување на даноци, подобрување на бизнес клима и така натаму. Сметам дека наредниот чекор треба да биде директна поддршка пред се на извозните компании, директна поддршка на приватниот сектор бидејќи тој е носечката сила на економијата. Високиот представник од ИФЦ за Јужна Европа излезот од економската криза ја гледа во подобро организираните и потранспарентните компании. Луѓето треба да сватат дека се потребни компании кои се потранспарентни, кои се подобро организирани. Потребни се компетентни луѓе на кои ќе може да им се верува и кои ќе напредуваат. Компаниите мора да сватат дека имаат одговорност кон своите инвеститори. Позитивен сигнал за пазарот за хартија од вредност, кој упадна во последниве 9 месеци за повеќе од 50%, ќе биде добивањето датум за преговори за влез во ЕУ или во НАТО. Тоа се не економски фактори кои во голема мера ќе го детерминираат движењето на цените на пазарот.